Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате пуштањето во функција на двете нови патарини на автопатот Штип-Миладиновци ги враќа во употреба старите регионални патишта. За граѓаните неисплатливо е 320 динари да трошат за патарини од Штип до Скопје за два правци. Градската депонија во Штип во Пламени денеска гореше повторно. Директорот Здравко вели пожарот е подметнат, ќе следуваат казни. Денес и утре во Кучани ќе се спроведе прскање против комарци. Градоначалникот Папазов вели за ефектот граѓаните ќе зборуваат, тие согласни ефект нема. Идната медицинска помош Берово располага со доволно медицински кадар и ресурси покрај пензионирањата во јавното здравство. Оттаму уверуваат дека простор за загриженост и паника нема. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.